Во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се одржа регионалниот натпревар по наноматеријали, што е во организација на Технолошко-металуршкиот факултет од Скопје и истиот е поддржан од Министерството за образование и наука. Учествуваат ученици од училишта од Кочани, Штип, Виница, Делчево и Македонска Каменица. Денес во нашето училиште се дојдени 32 тима кои што се натпреваруваат за некои од темите кои што ги имаат одбрано, изработено и како проекти доставено до одговорните во Технолошко-металуршкиот факултет. До одреден термин тимовите доставуваа проекти во писмена форма и беа прегледани од професори на факултетот, кога најдобрите беа одбрани да учествуваат на натпреварот и да го презентираат својот проект. Во комисијата имаме пет професори од Технолошко-металуршкиот факултет, кои што покрај тоа што ја следат презентацијата и поставуваат прашања да видат колку учениците го имаат разбрано тоа што го имаат напишано. Од „Гошо Викентиев“ учествуваат четири тима ученици, кои заеднички работеа со тројца професори ментори од училиштето. Победниците од натпреварот ќе учествуваат на републичкиот натпревар што ќе се одржи на почетокот на мај во Охрид. Менторите очекуваат дека најмалку еден тим од кочанското училиште ќе добие виза за учество на државниот натпревар. Резултатите ќе бидат објавени на 20 февруари.